Никола Мантов започна да се реновира, подоцна од предвиденото, но навремено доколку градежните работи забрзаат. Реновирањето на стадионот ќе опфати реконструкција на гардеробите и подготовка на теренот за на пролет да бидат угостени две големи репрезентации во женскиот фудбал. Градскиот стадион ќе се реновира во следните неколку месеци. Просторот под трибините досега беше во многу лоша состојба, со оштетен инвентар. Со исполнување на меѓународните стандарди, стадионот Никола Мантов ќе може да аплицира за организирање на важни фудбалски натпревари. Плановите беа во месец април, за прв пат после 20 години од осамостојувањето, да се организира меѓународен натпревар против репрезентацијата на Шпанија, а исто така на 8 мај со репрезентацијата на Италија, но последните информации говорат дека овие две селекции ќе гостуваат на националната арена Филип Втори во Скопје. Санациони активности на стадионот Никола Мантов не беа преземени уште од раните 90-ти години, кога беше изградена северната трибина. Стадионот во Кочани досега беше домаќин на три натпревари на машката фудбалска репрезентација до 21 година против Данска, Кипар и Турција, сите во рамки на квалификациски циклуси за Европско првенство. Плановите за годинава се овде да се играат квалификации за Лигата на шампионите, но дотогаш треба Кочани и Иднина С да ја освојат титулата во Македонската фудбалска лига.